الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. قال سبحانه وتعالى في كتابه المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Благодарноста му припаѓа единствено на Господарот Аллах субханеху ва таала, кој не упати на овој пат, кој не упати во оваа совршена вера, дин Ислам, кој ни го покажа патот на верувањето и обожавањето на единствениот Господар Аллах џеллешану. Сведочам дека Аллах џеллешану е единствениот Господар кого треба да го веруваме и обожаваме во нашиот дуњалучки живот. Сведочам дека Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем е последниот Аллахов пратеник и печатот на сите Аллахови пратеници, кого Аллах џеллешану го испрате како милост за целото човечанство, луѓето да ги подучи да го веруваат и обожаваат единствено само Господарот Аллах субханеху ва таала. Почитувани верници, есселаму алейкум ва рахметуллахи ва берекатух. На почеток го молам Аллах џеллешану да го поправи нашиот нијет, да не подучи со корисно знаење и ние да се искористиме со она што Аллах џеллешану нас не има подучено. Почитувани верници, се наоѓаме во овај мубарек благословен месец, месец Рамазан, кој навистина ние, елхамдулиллах, правиме повеќе видови на ибадет на единствениот Господар Аллах субханеху ва таала. Правиме ибадет, го постеме овај пост, клањаме намаз, учеме Кур'ан, правиме зикр, кажуваме нешто за Аллах џеллешану, наредуваме за добро и одвраќаме од лошо. Затоа од тие ибадети што ние можеме да ги направиме во овај мубарек месец Рамазан е и нашата садака. Ако гледаме како живеел Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем, кој е најдобриот пример за нас, кој не подучел како ние треба да го поминуваме денот и како да го поминуваме овај мубарек месец Рамазан, ќе видиме во збирката на имам Бухари се бележи дека Ибни Аббас радијаллаху анхума дека рекол: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Беше Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем најдарежливиот човек. Потоа Ибни Аббас радијаллаху анхума продолжува и вика: وكان أجود ما يكون في رمضان. А тој беше најдарежлив во месец Рамазан. حين يلقاه جبريل, тогаш кога се среќаваше со Џибрил алейхи селам, кој е мелекот кој му ја доставуваше објавата на Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем 23 години. وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان. И Џибрил алейхи селам се среќаваше секоја вечер со Аллаховиот пратеник Мухаммед алейхи селам во месец Рамазан. فيدارسه القرآن, кој го подучуваше со Аллаховиот говор Кур'ан ил Керим. Од ова што го кажува Ибни Аббас, дознаваме дека Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем бил најдарежливиот човек, бил најдарежливиот човек кој што секогаш се трудел да дава и да помага. Затоа Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем бил најдарежлив во овај мубарек месец Рамазан, што е една мотивација и еден поттик за сите нас муслиманите, за сите нас верниците, и ние да се трудеме и да го научеме нашето срце да биди дарежливо и да се потрудеме да поделеме садака толку колку што ние сме во можност, толку колку што можеме да одвоиме од нашето богатство. Зошто Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем бил најдарежлив во овај мубарек месец Рамазан? Бидејќи садаката што ние ќе ја дадеме во овај месец и садаката што ќе ја дадеме после овај месец или пред овај месец нема да биди иста. Затоа Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем бил најдарежлив, бидејќи секоја вечер се среќавал со Џибрил алейхи селам, кој Џибрил алейхи селам го подучувал со Аллахов говор, со Аллаховата книга Кур'ан ил Керим. Затоа, ако ја читаме Аллаховата книга Кур'ан ил Керим, ќе најдеме многу бројни ајети кои што нас ни наредува Аллах џелле шану, ние да делеме од нашето богатство, ние да ги потпомогнеме тие сиромашни луѓе, да ги потпомогнеме тие јетими, тие сираци, тие вдовици, тие луѓе кои што имаат потреба, а со нашето помагање, кои сите ние, ако помалку би помогнале, тие нема да имаат никогаш проблем во нивниот дуњалучки живот. Џибрил алейхи селам го подучувал со Аллаховиот говор Мухаммед алейхи селам во овај мубарек месец Рамазан, кој и ние секој вечер и секој ден се дружеме многу повеќе со Аллаховата книга Кур'ан ил Керим, со Аллаховите ајети во овај мубарек месец Рамазан, штом се дружеме и штом ги читаме и штом ги слушаме тие зборови од Аллах џелле шану, тогаш се сеќаваме на тој ибадет, дека сме должни да делеме садака и да помагаме колку што ние можеме. Што се тие карактеристики што се одликува овој месец и се одликува таа садака што ние ќе ја дадеме во овој мубарек месец Рамазан? Одликите се тоа што навистина ова време и овој ден и овие ноќи и овие денови се мубарек денови, благословени денови од страна на Господарот Аллах субханеху ва теала. Има карактеристика нашата садака, што ние е делеме во овој мубарек месец Рамазан, бидејќи Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем ни рекол: кој ќе нахрани еден постач, ќе добие награда исто како тој кој што постел. Затоа ние се сеќаваме на овие зборови од Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем, и тоа е една мотивација ние уште повеќе да делеме садака и уште повеќе да ги потпомогнеме тие наши браќа муслимани и сестри муслиманки кои што имаат потреба од нашата садака. Навистина, одликата и карактеристиката на садаката што ние е даваме во овој мубарек месец Рамазан е тоа што Аллах субханеху ва теала ќе им го даде џеннетот на тие кои што делаат садака и надвор од месец Рамазан, а посебно во месец Рамазан, бидејќи Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем ни кажал во еден хадис дека Аллах џелле шану посебна награда припремал за тие луѓе. Тогаш асхабите и сите ние, сите би посакале да дознаеме кои се тие луѓе што Аллах субханеху ва теала посебно ќе ги награди во џеннетот. Тогаш Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем рекол: онај човек и тие луѓе кои што имаат добар говор, кои што зборуваат добри зборови, за нив Аллах субханеху ва теала припремал посебна награда. И за оние луѓе кои што даваат и ги хранаат другите луѓе кои што немаат доволно да јадат и да пијат, тие секогаш се сеќаваат и секогаш делаат од нивното богатство, делаат во името на Аллах џелле шану, ги потпомагаат тие луѓе кои што имаат потреба. И оние кои што Тие се третата категорија на луѓе кои што Аллах џелле шану припремал посебна награда за нив. Тие се оние кои што навистина ќе постаат и после месец Рамазан нафиле, ќе постаат денови како што е понеделник и четврток, или бели денови, 13-ти, 14-ти и 15-ти ден, или денот на Арафат, или овие денови или суннети кои што ги практикувал Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем, и за нив ќе има посебна награда во џеннетот кој што Аллах џелле шану е припремал за нив. И четврта категорија на луѓе кои што Аллах џелле шану припремал посебна награда за нив се онаа категорија на луѓе кои што ноќите ги поминувале во клањање на кијамул лејл, во учење на Аллаховата книга Кур'ан ил Керим, додека другите луѓе биле тие кои што не ги поминувале ноќите во ибаде на Аллах субханеху ве таала, тие биле од оние кои што биле немарни према спомнувањето од единствениот Господар Аллах субханеху ве таала. Какви вредности има нашата садака што ние ќе ја делиме во овој мубарек месец Рамазан? Навистина, Аллах џелле шану го сака овај ибадет ние да го правиме и да ја делиме таа садака, посебно во овај мубарек месец Рамазан. Затоа Ебу Хурейра радијаллаху ан пренесува дека бил запрашан Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем, кои дела Аллах џелле шану ги сака најмногу. Потоа Аллаховиот пратеник Мухаммед алейхи селам рекол: „Тудхилу ала ахикал муъмин суруран“, ти да му ставаш на твојот брат верник, да му ставаш во неговото срце, тој да биди среќен. Навистина тоа дело Аллах субханеху ве таала го сака многу. Ау такди анху дејнен, или ти да му го подмиреш нему неговиот борч, неговиот заем што тој го зел, а ево не е доволно спреман и не е во можност тој да го врати неговиот борч. Потоа Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем рекол: „Ау тутъимху хубзен“, или ти да му дадеш нему леб, да го нахранеш и да му дадеш нему садака. Навистина овие дела кај Аллах субханеху ве таала се најсакани. Навистина, садаката има вредност е тоа што ние, ако во нашиот дуњалучки живот имаме некогаш тешкотија, имаме некогаш тегоба, имаме некогаш неволја, со таа садака што ние ќе ја поделиме во името на Аллах субханеху ве таала, ќе бидеме искрени во тоа што ќе го делиме, не сакаме да се прикажеме пред другите луѓе, туку тоа го правиме искрено само заради Аллах џелле шану. Тоа што ќе го делиме на Аллаховиот пат и тоа што ќе поделиме садака, ќе биди себеп да Аллах субханеху ве таала нас ни отстрани некоја тежина и некој товар и некоја неволја во нашиот дуњалучки живот, бидејќи Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем ни рекол: „Тој кој што ќе му биде во помош на неговиот брат муслиман, тогаш Аллах џелле шану ќе му биде во помош за него и на него.“ Затоа, почитувани верници, гледаме колку е вредно ние да се трудиме во нашиот дуњалучки живот, да делиме и да даваме садака толку колку што ние имаме можност. Навистина, сите ние сакаме Аллах џелле шану да ни зголемет и да ни го зголеме нашето богатство, да ни дадет повеќе риск и Аллах џелле шану да ни дадет берекет. Затоа можеби некогаш во некои браќа муслимани во нивните очи изгледа дека тој кој што ќе дели на Аллаховиот пат, дека ваѓа од неговото богатство и неговото богатство се намалува, кој во основа Аллах џелле шану ни дал еден пример и ни дал еден пример за таа садака што ние ќе ја поделиме, дека Аллах џелле шану во основа го зголемува нашето богатство и го зголемува нашиот берекет, и го зголемува берекетот во нашето богатство, во нашиот мал. Затоа Аллах џелле шану во сура Ел-Бекара, 261-ви ајет вика: „Метелу ллезине јунфикуне емвалехум фи себилиллах.“ Примерот за тие кои што го делаа нивното богатство во патот од Аллах џелле шану, кемесели хаббе, исто е како еден пример со едно зрно, енбетет себ'a сенабил, кој што од тоа зрно излегуваат седум класја, фи кулли сунбулетин миету хаббе, кој во секој еден клас има 100 зрна. Валлаху јудаифу лимен јеша, валлаху васиун алим. Аллах џелле шану навистина му зголемува на оној кому сака, а тие се оние кои што делаат во името на Аллах џелле шану, тие се оние кои што даваат садака и ги потпомагаат другите луѓе, а Аллах џелле шану знае се. Тој е оној кој што им зголемува на неговите робови кои што искрено делаат во името на Аллах субханеху ва таала. Дознаваме и од овој курански ает дека ние со давањето на нашата садака во основа зголемуваме берекет во нашето богатство. Го молиме Аллах субханеху ва таала да ни даде берекет во нашето време, во нашето богатство, во нашите фамилии, да не направи мубарек каде ние и да бидеме. Затоа со давањето на садака имаме исто така корист и вредноста на садаката е тоа што на кијаметски ден Аллах џелле шану ќе ни ги награди тие Аллахови робови кои што делеле садака, кои што ги потпомагале другите, ќе ги награди и ќе ги стави во ладовините и сенките од Аллах субханеху ва таала. Тие се онаа категорија на луѓе кои што дала десната, а не знаела левата, кои што биле искрени во нивната садака, тоа што го делеле го скривале, го скривале и од самите себе си, дала десната, да не знае левата, го скривале тоа што го давале, е скривале таа садака и од нивните деца, и од нивните жени, и од нивните фамилии, и од нивните браќа муслимани, биле искрени. Затоа Аллах џелле шану со тоа тие што давале, и за тоа тие што давале, ќе ги награди на кијаметски ден, ќе ги стави во ладовините и сенките, кои што ќе нема други ладовини и сенки освен сенките од Аллах субханеху ва таала. Навистина со давањето на садака ние ги чистиме нашите срца. Ги чистиме нашите срца од скржавост, од стегнатост. Тоа е нешто што нас не прави ние да бидеме широки во нашите гради. Тоа е доказ дека ние сваќаме дека нашиот риск не ни го дава никој друг освен единствениот Господар Аллах субханеху ва таала. Нашиот јекин, нашата убеденост постанува се појака и појака во единствениот Господар Аллах џелле шану. Нашиот иман постанува се појак и појак кога ние даваме садака во името на Аллах субханеху ва таала. Затоа, почитувани верници, да се потрудиме да даваме садака, бидејќи ќе дојди ден кога тогаш тој ден ќе биде многу касно за нас. Затоа Аллах џелле шану ги опишува тие луѓе кои што се губитници, тие луѓе кои што се во голема загуба, како тие ќе се обраќаат на единствениот Господар Аллах џелле шану. Затоа во сура Ел Мунафикун, во 10-ти ајет, Аллах џелле шану вика: "Ва анфику мимма разакнакум мин кабли ан јеътие ахадакумул маут." И вие делете, и делете од вашето богатство пред да дојди денот кога ќе му дојди на некој од вас неговата смрт, кога ќе му дојди мелекот на смртта да му ја земи нему неговата душа. "Фе јекулу Рабби леула ахартени ила еџелин кариб." И тој ќе рече: "О Господару мој, ако ти мене ме оставеш до еден одреден рок, ила еџелин кариб, фе есаддак ва акун мине салихин." Јас навистина ќе бидам од оние кои што ќе даваат садака, кои што ќе делаат во името Твое, и навистина ќе бидам од оние кои што се добри. Затоа Аллаховиот пратеник Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллем, ни кажал во еден хадис дека во последно време ќе дојди такво време кога еден Аллахов роб, еден верник ќе излези со неговото богатство, со неговото злато, со неговото сребро и со неговото богатство, ќе сака да подели, али ќе нема никој кој да го прими тоа нешто, бидејќи Аллах џелле шану ќе им даде на неговите робови во изобилство, големо богатство. Затоа, почитувани браќа, почитувани сестри, ценети верници, да се потрудиме да ја искористиме оваа шанса, а посебно овој мубарек месец Рамазан, да го поделиме тоа што навистина ќе важи многу и ќе значи многу за нашите браќа муслимани и сестри муслиманки. Го молиме Аллах субханеху ва теала да всади во нашите срца доброчинство. Го молиме Аллах џелле шану да не направи од оние кои што делаат во името на Аллах субханеху ва теала. Го молиме Аллах џелле шану да не направи од оние искрени Аллахови робови, да ги очисти нашите срца, да ги спои нашите сафови, да не направи луѓе кои што ќе се сакаат единствено само заради Аллах џелле шану, без некои дуњалучки интереси. Го молам Аллах џелле шану да ни го укабуле нашиот пост, нашите намази, нашите дови и сите добри дела што ние ги правиме. Аллахумме амин. Го молам Аллах џелле шану да ве награди со неизмерна награда вас и вашите фамилии и сите муслимани за вашето внимание. Ессаламу алейкум ва рахметуллахи ва берекатух.